Треба сите брзо да делуваме затоа што времето не е на наша страна. Климатските промени влијаат на нас и на нашето здравје. Ова го истакна ректорот на Универзитетот на Југоисточна Европа Замир Дика на отварањето на дискусијата насловена „Климатски промени и Македонија“. Универзитетот на Југоисточна Европа секогаш ќе биде иницијатор за подобра и поздрава животна средина. Во тие рамки и претходно сме правеле различни екоакции. Ова е добро затоа што кога има размена на искуства, резултатите не недостасуваат. Треба да се разгледа стратешки план, предупредуваат експертите, но обврската за создавање екокултура е само наша, на луѓето. Пред неколку години токму во Штуловиот кампус се промовирана првата така наречена интелигентна зграда, која е направена според екостандарди. Но ако почвата некаде е чиста, загаден е воздухот. Климатските промени бараат екоиницијативи. Справувањето со нив е приоритет на европско ниво. Владата уште во 2013 година усвои план за намалување на влијанието од климатските промени. Правиме и долгорочни стратегии во рамките на ИПА фондовите. Во академските заедници, како овдешните универзитети, гледаме партнери, но и јас ќе истакнам дека одговорни за подобро утре сме сите. Трибината беше со цел подигање на еколошката свест за почиста средина. Инаку денес се одбележува Светскиот ден на климатските промени.